Ložani се наоѓа на 7,5 километри оддалечено од Струга и овде нема никој расположен да зборува пред камера. Видливи се лузните на кризата, све се запусти од како пропадна земјоделската задруга Напредок. Имавме се и вработување, и пари, и ведри, и расположени лица. Сега се е пусто, вели еден соговорник. Кој на пример? Остана назад. Ето, е нормално. Сите таму родини, пријатели си. Млада е млада, мојата. Може, може. Ајде, млада е млада. Машко, ајде, ајде. Ајде, се роди. Ајде, се роди. Сире, сире, ајде, ајде. И баба кума. Thank you.
А, Тарасе, что ты? А, так, так, так.